Poleka samo. Tak. Ej, pa svega će dojde. Laka, laka. Čekajte malo. Ne mora da se vnima. Bravo, bravo. Še! Saboti, ne da leve smo ovde, a dojde druga ta Saboti, ne da evo ga niv kaj nas. Ajde, ajde. Da izbavite godini ki pomina pomde. Dobro, gde su autobuse od pretkuća, ajde se da, tako? Ajde. Ajde ti ima kamiona, a ti ženo su deca devo kola. Ajde, ajde. Epa, sosedke, prostete, ako nešto vaka smo pogrešili, ajde, ajde. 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 Ajde,
тебе слушаш, претеруваш. Срам да ти е, мислиш мене ми е лесно. Ајде, доста. Доста и доаѓе вам да јадеме. Ајде да јадеме, те молам. Зар мора веднаш тоа? Епа мора веднаш, изморени се. Добро, добро. Имате го добро. Бојане! Бојан, викни му! Бојан! Ајде, де го добро. Ајде, иди. Седнувај овде. Osmi kat, pa ajde, četvrti kat, pa ajde, grizem je. No, sve to je vored. Tako, kako li se priviknula mnova odalječenost, mnogo mi je daleko, to je. Tatko, ej, tatko. Ja. Slušaj, utre da me razbudiš. Pred sunce, da vidim na koja strana se radja denot. A moja stan moga dada na jedan drugar od predprijatijeta. Sve mi se čini da ga si izlaža. No. Barav stan. Добив стан. А јас добив само стан. А тој доби и стан. И соседи. И што е најважно, цела улица. Будалче. Знаеш, тоа би требало јас да го кажам, а не ти. Ти би требало овде да си направиш своја улица. Да, но таму ми останаа другарите, игрите, свекињата, птиците. Те молам, за 10 минути со автобус се стига во нашата улица. Се стигнува. Добро го рече тоа мама. Се стигнува, како во некој туѓ град, како во некој туѓе место. Философ. Убав на мајка.
Pavle! Bojane! Majstor Pavle! Kaj si ve? Zdravo! Tri dana bez tebe. Kako ste? Dobro, samo za tebe zboruvane. Otidi i ne zaboravi. Znaš kako je, svi te raboti ne beja rasvrljeni, da nemaj kade, a i pomagat na majka mi. Dogovoriv me jedan den da ti dojdeme siti. Veke sobrav me pari za ploča. Сега собираме за бомбонјера за мајкене. Е, супер. Мама ќе заплаче од радост, а друго ново што има, кажи? Не знам. Зашто? Еве, веќе втор ден не се собираме пред самопослужувањето. Вики и Рада се скара. Се скара? Не зборува. Вики? Да, мате Молер. Молер? Да, дома ја врсуваат кујната. По него пуштаат из мате, како секогаш? А Милка? Милка е болна. Болна? Vito. Zdravo, Vito, Vito, majstore, zdravo. Dobar si? Jedno vreme tako i veleše na Tanja, svega mene, Vito, Vito. Ti veše rabotata s Tanjem, se skina. Se skina. Bore, pustio li se ove ste Bojane? Da znajete kako mi je mene tamo? Za nikade. Za nikade. Pogledi niz prozorecat, ništo. Samo visoki zgradi, slepi prozorci. Прашина, ниту дрво, ниту птица околу неа. А тука? Тука? Е, тука. Тука, ако погледам од прозорецот од дневната соба, ќе го видам што мислиш кога? Кире? Кирче, кирче. Како спие? Како спие, сигурно. Супер. А ако погледам од прозорецот од кујната, ќе видам старата кајсија меѓу зградите. А ако погледам од прозорецот од дневната соба, да. Право гледам од прозорецот на тетка Стамена. Тоест Милка. Милка е болна. Добро. Ајде да играме нешто. Павле, донеси ти топка, ние те чекаме на игралиштето. Pak tuka. Hajde, Vito, idemo. Ама си избори. Да, да. Поручекот пак тука. Се најдеме, ваши? Важи, важи. Ако де, чекај момче, посети, да се напиеме по едно сокче. Ама чекај момче, слушај кај одиш. Момче, кога сакаш дојди пак, слушаш? Дојди кога сакаш. Што на брзина во самопослужувањето? Да, да, да. Не седнува татко ти на маса без ладно пиво. Брзај, брзај. Виде Бојана? Го видов, отиде во самопослужувањето по пиво за татко. Боре, на сите мозе го не станал пиво. Како само така да се скучуди? Леле, Бојан. Море, сите ние забравихме дека веќе не живее тука. Ај... Сигурно, страшно сустрани. Ајде го побараме. Ајде, брзо да го најдем. Го нема. Ово ти иде. А се седив кога ми рече мама, каде ти е Бојан?
А Бојан се отиде дома, на ручек. А зар ќе го ставиме детето без ручек? На вистина. На вистина? Туку поплане сите да одиме кај него. Еј, ајде. Само адресата нема знаем. Мене ништо не ме интересира. Јас сум Бојан. Кула 38-кат на сел аеродром. Што тоа? Адресата на Бојан. Но да знаете, мене ништо не ме интересира. А кое време ќе одите? Така, кибридер ти имаше? Да. Ајде, мајте, запали. Запали, па касни малко. Се мене ајде. Така. Ајде, мајте, ајде, пивни, ајде. Се заарно? Се заарно, нека ви... Со здраве да се живееме, да се живееме, да ти се врати по-убав, мајте. Благодарам. Седиме здрави, живееме. Ајде. Ајде, на здраве. Ма, не е тоа ништо. Бојне, Бојне, хајде дојде вамо седне. Ајде, бе, седи вамо. Ајде, седне, ајде, ајде, ајде. Ах, кога ми се издаче ти мене. Видов во нашата стара улица. Играјќи со другарите, заборавил дека сме и седени од таа улица. Па поиграт отишло во нашиот стар стан. Не е тоа ништо. Јас се разведов со жена. И станот и припадна на се. Како осамен човек, скитав до доцна. И така, скитајки, заборавив дека тој ден се е разведал со жената. И така, по навика, кога дојде време за прибирање, јас право во стан. Вечер, дека жена, а? Лава дека ти жената ми отвара. И те избарка, а? И се чуди. Ја гледам јас, и јас се чудам зашто ми се чуди. И велам, да не гледаш туѓо палто на мене. Та ми вели, целиот си туѓ. Не си повеќе мој маж, денеска се разведов. И тогаш ми светна. Сака веднаш да си одам. Но жената не ме пушти. И ете, од тогаш си живееме весело и среќно. А, бе, среќа, среќа се, а што да правиш? Силна работа е навиката, но каде има навика, има и одвика. Така, така, така. Стан ваму, стан таму. Илка, таму, ама аш ми обидам. Добре. Тоа е друга тема за разговор. Гледај во чинијата. Гледај дека не си добил некоја преку очи. Ајде, диме, ајде, оди. Ајде, бле, земи ти нешто, бле, земи, бле. Ајде, касне нешто, ајде. Ајде, мајсу, бле. Ајде, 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 напиша, замези се малко дел, замези се, бле, че сам. Ајде, земи, земи, повеќе. Благодарам. Убава носилка? Како ќе му биде супер дала? Сигурно едва и не чека. Ме да се изненади? Изненаден ќе биде, да. Ова, Милка? Многу луда, не му простува на Бојан, не му простува. Што има таа да му прости? Ето е тајна за ние што нема срце. Леле, Вито, држи ме за обе, да рече ти битва војна. Пак ли ме? Полека, полека. Видете ме. Настам да те тепаш. Аман. Полека. Види, види, види. Уште на Бебирон мирисаат, а ваму... Се не види. Ова е автобусот, уште го нема да дојде. Број 3. 3 однапред или 3 однапред? Не знам. Ајде да му свирнеме. Ако не слушне, ќе се јави. И одлична идеја. Ајде почнеме. Ајде. Другарите. Еј, еве га. Боја! Кај си? Браво.
Стигна сте. Кога сте варвали? Да. Браво. Како ме најдат? Далеку. Како сте? Да. А ти? А Милка пак ја нема. А, Танија каже адресата, нели? Да. Кула 3, стан 8, населба аеродром. Како сте? Како тако, бе, ни јас не си ја знам адресата. Туку не е важно. Вие ме сакате, вие сте ми дошле, нели? Да. А за неа воопшто не ме грижа, а се уште е болна? Ма ништо не е, разгаленка се прави важна. Не писмени останува за цел живот, оние што не знаат да читаат. Леле, Вито, фати ми за двете раце, оти бит на војната. Леле, леле. Мисле, стално си те фати. Остави ги. Бојчо, бигеска оплескавме. Ти заборави дека не живеш во нашата улица. Бидна што бидна, туку... Ајде, сега сите горе. Горе малце како да паднала бомба, расфрлена, ама не е важно. Има ладна кока-кола. Ајде, и колаче ке јадем, ајде, побрзо. Мама ке се израдува, супер. Во само послужување? Не, Берберинот ми е пријател. Е, голем штих, голем штих. Ами да е шеф на само послужување, да е месар или такво нешто. Ами Бербер. Седно, седно, пријател е пријател. Нема тука само послужување, мамо. Се уште нема само послужување. Е, како нема? Нема. Како нема кога она малечка на Владанка, како се викаше? Аха, Милка, вели дека доаѓа кај тетка и во само послужувањето. Милка тука. Тука, па често ја гледам тука пред влезон, вели дека доаѓала кај тетка ѝ. А тетка ѝ работила во самопослужување. Се извинувам, барате некога? Бојан? Не, чичко му на Бојан. Ти се шегуваш. А ти право кажуваш. Си имала тетка тука. А јас која ќе те побара во нашата улица, ми велеа дека си отишла кај тетка ти во Ѓорче Петров. На вистина ме бараш? Секој втор ден. И денес ќе отидам да те побарам во нашата улица, ако не дојдеш. И јас секој втор ден доаѓав тука. Се надевав дека ќе те видам. Само изгледа дека секој мој втор ден и твој втор ден биле во изден. Јас ваму ти таму. Инаку немам тетка ни тука, ниту пак во Ѓорче Петров. Имам тетка во Тито Велес. Само како да им кажам на нашин од нашата улица дека имам тетка тука во твојата населба? Но знаеш и самиот дека ќе ме закачка. А друго ново што има во нашата улица? Од завчера не сум виден таму. Не знам. За мене мојата улица од сега е автобусот од твојата населба до нашата улица. Истото и јас го мислам синото. Го шета попагалот. Го шета попагалот и мисли дека ќе го научи да зборува. Колку се среќни децата. Што не сме уште деца? А што сме? Не знам што сме, но знам дека веќе не сме деца.
Thank you.